Добар ден, почитувани, добре дојавте. Во време кога подиумот им е препуштен на политичарите, ги запоставуваме вистинските херои. А такви, верували, имаме и тоа не само во спортот, туку и во многу други сфери. Денеска да си кажеме за науката, за хемијата поточно и за младите медалисти кои од Олимпијадата во Бразил се вратија со бронза. Им велам добре дојде и честитки за Марио Ванчовски и за Петар Мирчевски и за нивниот ментор, професорот Миха Буклевски. Добре дојдовте сите. Еве уште еднаш за честито за наградата. Меѓународна Олимпијада во Бразил, една од најстарите, најреномирани и најпрестижни, и македонскиот тим таму со огромен успех, веројатно бидејќи станува збор за мала земја со ограничени ресурси и капацитети кога станува збор особено за науката. Професоре, пред да ги слушнеме луѓето кои ја израдуваа Македонија и ја направија горда, да ве чуеме вас, што за вас значи од ваш аспект ова што младите ученици, сега студенти, освоија бронза во Бразил? Секако дека и за нас професорите, менторите кои што ги подготвува учениците, тоа е голема радост, затоа што ние преку нив всушност успеваме да стигнеме до овие медали. Начинот на кој што ги подготвуваме ние зависи за тоа како ќе го остварат тие нивниот успех. Значи тука станува збор за сплет на повеќе работи. Нивниот талент секако доминира, меѓутоа тука и доброто менторирање и она колку ние ќе придонесеме за да се разјасни оној дел од материјалот кој што е предвиден за надпреварот тамо на Олимпијадите. Сега само за да им доловиме на гледачите за што станува збор, кога би се работело за некој од популарните спортови, например, каде што Македонија редовно се бори за учество на големите надпреварувања, ако направиме паралела во оваа насока, бидејќи станува збор за наука, ќе преведам, ќе се обидам да објаснам дека станува збор, како што реков и во најавата, за најстарата и најпрестижна меѓународна хемиска олимпијада, која се одржува по 59 пат, на која учествуваат 39 држави и вкупно 188 ученици. Македонскиот тим оваа година на Олимпијадата што се одржа во јули, пред неколку месеци, го сочинува 6 ученици, таму освоија 2 бронзени медали, а медалистите се Марио Ванчовски и Петар Мирчевски. Веројатно доволно за споредба. Марио, какво беше чувството да се освои бронзен медал во Бразил? Чувството беше навистина прекрасно најпрво да се представува Македонија, а после тоа и да се освои медал, со оглед на тоа што ова нам ни е трета година како учествуваме на оваа Олимпијада и успеавме да освоиме бронзен медал, навистина бевме пресрекни и прегорди поради нашиот успех. Петар, колку беше тешко да се стаса до таму, а потоа и до медалот, да се освои награда, да се освои бронза, од почетокот, од првите надпревари, од подготовките, од како се изборивте за пласман и за учество таму? Патот да се стигне до Олимпијадата е тежок. Првично треба да се помине на циклусот општински, регионални, државни надпревари, каде што треба да се покажеме како најдобри надпреварувачи. За потоа ние да учествуваме на селекционите надпревари, одржани од Сојузот на химичари и технолози, каде што се бира тим, олимписки тим, кој што ќе представува нашата држава на Олимпијадите по хемија. Се разбира, тука тоа е само почетокот на Олимпијадата, каде што одиме. Се уште имаме теоретски надпревари и експериментални надпревари на Олимпијадата во Бразил, која што, како што кажавте, најреномирана и исто така најтешка Олимпијада. Нас може би ни треба 3 години да стигнеме до оваков успех, но во тие 3 години учевме и вежбавме во лабораторија. Се што можевме направивме за да го постигнеме успехот. Ајде ќе ми кажете како изгледа тоа да се тренира хемија за медала. Професор, дали ова е историски успех за Македонија или имаме нешто слично? Значи, Македонија учествува на 2 меѓународни олимпијади. Ова за која што зборуваме, Менделеевата олимпијада во Бразил што се одржа оваа година, е таа најстарата и најреномираната олимпијада и е класифицирана како најтешка олимпијада. И за прв пат досега успеваме да освоиме 2 бронзени медали.
по пауза од 4 години. Последниот пат во 2020 година освоивме бронзен медал. Пред тоа 2019 година беше прв пат кога Сојузот на хемичари и технолози носеше своји представници на таа олимпијада. И 2019 година беше првиот пат кога со Сојузот на хемичарите ученици освоија медал. Па како што кажав, имаше пауза од 4 години, па освоивме повторно сега 2 медали бронзени. И ова е навистина најголемиот успех на македонскиот тим. Она што ние исто така го сметаме како приоритет во нашите учества на меѓународните надпревари е и меѓународната олимпијада по хемија. Таа не е Менделеева олимпијада, оваа другата, и не е најстара таа другата. Меѓутоа, разликата помеѓу овие две олимпијади е тоа што оваа втората, која што ја спомнуваме, побројна и учествуваат околу 90 држави, за разлика од Менделеевата, каде што имаме околу 40-39. Но е сепак попрестижна. Менделеевата, да. Статистиката кажува и она што го направиле од организаторите од Менделеев, дека сите оние кои што освојуваат медал на Менделеевата олимпијада, со сигурност освојуваат медал и на другата, таа интернационалната олимпијада по хемија. Се покажа тоа и во нашите случаи. Оваа година, значи по добивањето на тие 2 медали на Менделеевата олимпијада, нашите ученици освоја да добијат повторно медали на интернационалната олимпијада по хемија, со тоа што имаме и бронза и сребро, значи посјаен медал во однос на или да преведам низ јазикот на фудбал, да речеме, како да учествува на светско и на европско првенство. Точно. Веројатно така е. Таква би била споредбата. Бидејќи станува збор за наука и тоа специфично, односно една од покомплексните, потешките, условно кажано, хемија, може ли да ни кажете како изгледа тоа надпреварување таму? Како се надпреварувате? Дали сте таму во ранг на ваши врсници од тие 39 држави, колку што ги спомнавме, или како сте седнати, во тимови работите, секој сам индивидуално, како класичен тест изгледа тоа, или дајте ни опис на олимпијадата и колку дена трае, како изгледа еден обичен ден на олимпијада по хемија? Ајде, Петар, повели. Може да учествуваат во, мислам, надпреварувачите обично се средношколци и годините од кои што се движат од 16 до 18 или 19 години. И јас првиот пат кога бев на олимпијада имав 16 години и не значи дека, мислам, се разбира, сме помалце искусни со годините, но не представува тоа пречка за да се освои медал или пак да се ги покажеме нашите сили како помали години, ако постојат надпреварувачи кои што претходните години биле повторно на олимпијада и следната година повторно ќе одат да, мислам, поголеми му се шансите повторно да освојат медал или поголем успех да направат на следната година. Добро, како изгледа надпреварувањето? Не можам да го замислам како изгледа. Се содржи од теоретски дел и експериментален дел. Теоретскиот дел се сочинува од повеќе проблеми кои што опфаќаат повеќе области од хемијата, како на пример органската хемија, неорганската хемија, биохемијата, физичката хемија, кинетика, термодинамика, се тоа што хемијата изучува може да се панни на тестот, на теоретскиот тест. Имате класичен тест со одговор на прашања, да, не, за окружување или пишувате? Поабстрактни, да речем, и повеќе треба со нумерички решавање, како задачите по математика. Така, и колку време трае тоа тестирање? 5 часа, исто како и експерименталниот дел. Прво е теоретскиот дел? Да. Мислам, зависи од олимпијадата. Така. За експерименталниот дел би препуштил на Марио да објасни. Така бевте и таму поделени? Ти беше повеќе? Не, секој работи се? Да. И добро, како беше на теоретскиот, како беше на практичниот? Тука само практичниот? Марио го имаше на меѓународната олимпијада по хемија најдобриот експериментален резултат до сега, трет во светот во однос на она што го направи по број на поени. Значи, надминувајќи многу поискусни надпреварувачи и многу поискусни држави во однос на подготвувањето, така што имаше совршени резултати во однос на експерименталниот дел. Браво, Марио, респект. Што сочинуваше твојот експеримент? Сите надпреварувачи добиваат ист експеримент кој што треба да го спроведат. Експериментите исто траат по 5 часа и тие се состојат најчесто од 3 до 4 проблеми, односно 3 до 4 експерименти кои што треба да се завршат во рамки на тие 5 часа. Сега тука клучно е и менаџирањето со времето, односно да се
треба сите експерименти ги правиме паралелно, се со цел да имаме време да го завршиме експерименталниот дел. Симултанка на 3 полиња, така некако? Да, така некако, затоа што еве годинава на пример на Интернационалната олимпијада по хемија имавме експерименти кои што опфаќаат делови од неорганска хемија, органска хемија и биохемија. Така што треба сите 3 полиња истовремено да ги правиме во лабораторија. И уште малку да доближиме со обичен јазик на гледачите, што значи експеримент по органска, по неорганска и по која беше третата? Аналитичка. И по аналитичка хемија. Аналитичка хемија, да. Па Што беше задачата? задачата беше да се синтетизира некое соединение, еве конкретно по неорганска хемија да се синтетизира соединение и да се истражат неговите својства. По аналитичка хемија исто имаше да се определи количество на одредена субстанца во примерок од некој раствор и третиот експеримент беше да се определи, имаме дадено повеќе епровети, па треба да определиме во која епровета што се наоѓа. Сам работеше и индивидуално? Да, експериментите ги работиме индивидуално. Професор, ако вас ви ја даде истата задача, ќе ја знаевте? Како вие ќе го направивте експериментот ако вие бевте на местото на Марио? Ако бидам искрен, најверојатно бројот на поени ќе беше многу понизок во однос на нашите надпреварувачи. Сепак кај нас на Институтот за хемија, тренингот што го правиме е од повеќе. Секој има определена област на која што работи со нив, секој покрива определени подрачја од хемијата и на таков начин можеме многу подобро да им го пренесеме знаењето и искуствата кои што ги стекнуваат. Може би тие имаат многу поголемо искуство во менаџирање на времето. Нешто што ние никогаш не сме го практикувале, ние секогаш сме биле повеќе насочени кон изработка на определен експериментален проблем и решавање на експериментален проблем, кога на располагање имаме доволно време, доволно да размислиме, да го осмислиме експериментот, така што никогаш не сме чувствувале притисок од тоа дека немаме доволно време да го спроведеме експериментот. Така што верувам дека во однос на менаџирање на времето тие се многу подобри, а тоа некако На што се должи тоа? Зошто новите генерации се подобри во однос на менаџирање? Затоа што ги трениравме ние да го прават, иако ние не сме искусни во тоа и не го знаеме, сепак гледаме како функционираат работите. На почетокот кога почнувавме и ние да учествуваме на нова олимпијада, 2015 година беше првиот пат Македонија кога учествуваше и Сојузот на хемичари со тоа, ние учевме, истекнувавме искуства, затоа и првите 2 години ние немавме посериозни остварувања во однос на медалите. Откако ги согледавме работите, на што треба да внимаваме, тогаш веќе знаевме и што Сега сме искусни веќе. Точно така, што да им кажеме на учениците, на што да внимаваат, како да го менаџираат времето за да Како изгледа тоа еден голем амфитеатар, кој ве надгледува таму? Каде е на пример професорот како ваш ментор? Далеку од вас физички оддален? Да, за време на олимпијадата ние сме одделени од менторите затоа што пред се тие покрај другото имаат и задача да ги преведат тестовите од англиски на македонски јазик. Ние тестовите ги решаваме на македонски јазик и поради тоа за време додека трае надпреварувањето ние сме одделени од нашите ментори и при тоа сме без телефони. Значи додека трае олимпијадата ние сме без телефони, по завршувањето на надпреварувачкиот дел ги добиваме назад телефоните и така функционира принципот на олимпијадата. 39 држави, 188 чесници од овие земји. Имавте ли можност да размените мисла, некој муабет со другите учесници или кога се зборува со јазикот на науката, нема што и многу да се каже? Како изгледа оној неформален дел? Пред почетокот, по почетокот има ли дружење со другите млади хемичари? Па се разбира дека пријателите се неизбежни да се направат на вакви манифестации. Во моето искуство и искуството на Марио од повеќето олимпијади каде што сме биле, сме се среќавале со многу пријатели кои што сме ги запознале претходната година, последната година повторно ќе се сретнеме. Ќе запознаеме нови пријатели, нови тимови кои што Имате контакти кои ги одржувате? Па да, се разбира, не може толку многу добро да останат цврсти тие контакти, но од време на време се комуницираме и се прашуваме што правиме сега после олимпијадите. Така и до минатата година, односно до јуни годинава, Марио и Петар беа средношколци, нели? Да. Гимназијалци од оваа академска година се студенти на Институтот за по хемија на Природно-математичкиот факултет во Скопје. Зошто решивте да продолжите со хемијата?
нешто што ви лежи природно, си дојде тоа како логичен след кога освојувате бронза да студирате и хемија, или имавте дилема дали можеби ќе фатите друг пат? Ние веќе повеќе години учествуваме на надпреварите по хемија, па и на олимпијадите по хемија, така што веќе некако навлеговме во хемијата и интересно ни е да се занимаваме со хемија, да ги решаваме задачите, да изведуваме експерименти, па поради тоа решивме да продолжиме и во областа на хемијата, се со цел да ја зацврстиме основата и да се изградиме и понатаму да стекнеме знаење од областа на хемијата. И кога станува збор за оваа наука, која многумина ваши врсници и генерално се смета за, како што реков, малку не многу интересна, а и потешка за совладување, што најмногу вас лично ве фасцинира кога зборуваме за хемијата? Дали е тоа истражувањето, дали се тоа експериментите, можноста да се открие нешто ново, теоријата можеби, или тоа што е како што ќе стои во еден од насловите, односно како што рекол некој познат хемичар, веројатно не ми текна на името, вие ќе кажете, хемијата е клучот што ги отвора тајните на материјата. Па, хемијата е наука каде што може да се примени во сите области. Секој би рекол така за науката што тој ја изучува, но хемијата стварно може да се примени во лабораторија и во индустрија, и се што не опколува се е направено со хемија. И мене конкретно ме интересираат истражувачките работи во хемијата, каде што можам да истражувам нови работи, да ги докажувам преку експерименти. Се разбира, не сум стасан до тоа ниво, но полека како што се надоградувам после факултетот, планирам така да продолжам во таа насока. Марио, тебе? Како што реков, хемијата се смета за една од потешките науки, и кога на твоите врсници би сакал со неколку реченици или со една реченица да им ја продадеш хемијата на некој начин, да им ја испопуларизираш, што би им рекол, зошто хемија? Хемија е се околу нас. Значи целиот свет кој што постои, целиот свет кој што не обкружува, всушност можеме да го опишеме, да го представиме со помош на хемијата, односно секаде околу нас има одредена хемија. Добро, професоре, што ги издвојува Марио и Петар од останатите ученици? Зошто токму тие двајца се со години на олимпијадите? Дали станува збор за труд, за љубопитност, за дисциплина? По што се различни Марио и Петар од, еве, например, останатите ваши студенти? Ете, одлично кажавте, значи ги наброивте сите аспекти по кои што тие се издвојуваат од останатите. Труд, љубопитност и дисциплина? Точно така, и посветеност на работата. Тие отсуствува дел од училиште за да доаѓаат на Институтот за хемија и да се подготвуваат. И тоа не беа само експериментални подготовки, не беше тоа забава, не беше тоа дружба, туку беше напорна работа. Тие по 8 часа во текот на денот, најчесто подготовките беа во текот на викендите, петок, сабота, недела или сабота, недела, понеделник, така што тие континуирано отсуствуваа по некој ден од неделата од училиште, се со цел да може да се надоградат тука во определена област, како што спомнаа и тие. Имаат тука предавања од органска хемија, аналитичка, физичка, биохемија, така што тоа е материјал кој што повеќе го изучуваат и студентите на факултет. И нивното ниво сега на знаење е многу повисоко во однос и на средношколците и на студентите кои почнуваат да студираат. Пошто се издвојуваат тие од останатите ученици, зашто тие баш се во тимот се овие 3 години, претпоставувам од првата година веќе го стекнаа тоа искуство и предност на другите, менаџирање со времето, затоа што ние се обидуваме да симулираме надпревар тука и оние селекциони надпревари кои што ги имаме за избор на студенти, на учениците да учествуваат на овие олимпијади, односно да го сочинуваат тимот, е базиран на ист начин, истите принципи како на меѓународните олимпијади. Истото го спроведуваме и ние тука со наши примери што ние ги обработуваме, менторите, и на таков начин повторно тие имаат можност да се стекнат со искуство, нешто што го доживуваат и на меѓународните олимпијади. Така што искуството можеби пред се во текот на овие години е нешто што игра улога за тие да бидат поискусни, да бидат повторно во тимот секоја година. Во време кога поголемиот број млади избираат попопуларни или полесно, условно кажано, струки за нивниот натамошен развој и за нивната кариера,
Дали беше кај вас постоеше дилема дека Марио и Петар можеби ќе се одлучат за нешто друго или беше логичен след и очекувана нивната одлука од средно училиште да продолжат на Институтот за хемија, бидејќи ми рековте во подготовката за емисијата кога влегувавме дека се гордеете со тоа, односно голема радост за вас на Институтот за хемија, за сите е дека овие два млади таленти решија да продолжат кај вас. Не беше сомнеш дека тие ќе продолжат да се занимаваат со хемија и дека ќе продолжат по оваа насока. Единствениот, ајде ако може така да кажеме, страв беше дека тие ќе заминат во странство да студираат. И ние сме среќни што тие одлучија да останат тука, да продолжат на Институтот за хемија. Аспектите се различни во тој поглед. Јас секогаш кажувам дека добро е и да заминат во странство, меѓутоа да се вратат по тоа да ги пренесат искуствата кои што ги стекнуваат таму. Меѓутоа сметам дека на Институтот за хемија ќе го добијат истиот оној квалитет на студии како во странство. Може би малку во однос на експерименталната работа ќе стегнат поголемо искуство во некои од подобрите универзитети во странство, меѓутоа што се однесува во теоретската надоградба, тука го направија вистинскиот избор, а секако имаат можности понатаму тоа да го искусат и да се надоградат. Ајде да ги чуеме Марио и Петар зошто избраа да студираат во Скопје, а не во странство? Бидејќи дома си е дома или бидејќи сте уверени дека институтот може да ви го даде истото знаење што ќе би го стекнали и на некој друг престижен факултет по хемија? Па и двете работи. Дома си е дома и секако овие 3 години колку што се подготвуваме за олимпијадите по хемија, видовме дека Институтот за хемија навистина има одличен кадар, има одлични можности за студентите и сметавме дека и тука ќе го добиеме истото знаење кое што ќе го добиеме и некаде во странство. Дали сепак опцијата за странство постои за понатаму? За понатаму најверојатно да. Не ја за исклучувате. сега тука. Добро, велите институтот има капацитет, има кадар, има се, меѓутоа станува збор сепак за Македонија, една држава која многу малку одделува за истражување и наука. Европскиот просек е негде 2,2% од државниот буџет, Македонија е далеку под овој просек, иако во последнава година има некое незначително зголемување, ние сме во проценти, се мериме под 1%. Како може да ги стимулира ваквите таленти еден институт по хемија во држава која науката не ја смета за многу битна? Така, низ годините, можеби од самостојувањето на Македонија, ако тргнеме така историски, науката и образованието некако добива втор план. Ако земеме предвид колку често се менува и министрите за образование во изминатиот период од 1991 до денес, јасно е дека науката беше и образованието беа во заден план, дури на последен план, јас може да кажам. Како тогаш се држи Институтот за хемија? Институтот за хемија, благодарение на соработката што има со странските институции, останува на високо ниво во тој поглед. Имаме голема помош, односно имаме силна соработка и нераскинливи врски со голем број истражувачки центри од Европа па и од светот, и на таков начин се обидуваме да го надминеме оној недостаток од инструменти кои што го имаме, па некогаш дури недостаток од хемикали кои што се јавува. Така сами си обезбедувате да се обезбедите со опрема и со... Еден дел од тоа што ни недостасува, на ваков начин го надополнуваме. Голем број истражувачки престои на наставниот кадар од Институтот за хемија се остваруваат во различни научни центри низ Европа, Германија, Словенија, па дури и соседните држави Србија и Бугарија. Така што на некој начин она што го немаме како инструменти, модерни инструменти, а ни требаат резултатите, се разбира, од тие анализи, ги постигнуваме на овој начин. И затоа Институт за хемија е врвна научна институција. Ако ги погледнете статистиките, на 30% од сите научни публикации што излегуваат од Македонија во списанија со фактор на влијание се од Институтот за хемија, чисто од Институтот за хемија како единка, а потоа и од Природно-математичкиот факултет. Добро, чисто вака од љубопитност, кога државата последен пат вложила нешто, кога станува збор за истражувачката инфраструктура, например, кога со пари од државата била опремена, доопремена некоја од вашите лаборатории или купена опрема за нив?
Така, неодамна беше распишан конкурс за научно-истражувачки проекти кои што се реализира и неколку мина од истражувачи од Институт за хемија, односно од Природно-математичкиот факултет, успеа да добијат вакви проекти, значи тоа беше неодамна, пред неколку месеци кога го добија тој проект. Претходно 4 години беше периодот кога последен пат се вложи во науката, а пред тоа имаше еден прозорец од 10 години кога не беше ништо вложувано. Значи кога станува збор за поддршката, можеме да зборуваме за кампањска поддршка, но сега како што на ниво на инцидент е сведено. Да, не е континуирана и тоа ние постојано се жалиме и од Институтот за хемија, од Природно-математичкиот факултет, дека нас ни е потребна систематска поддршка во однос на науката. Секоја година да знаеме дека се распишуваат конкурси, да бидеме и ние во форма да ги подготвуваме тие проекти, за да може да конкурираме и да имаме некакво предвидување, односно плански да го градиме сето она што значи истражување. Има ли некакво подобрување во однос на најавите за наредната година со оглед на тоа што креаторите на политика доаѓаат сега од сферата на науката, кога станува збор за вашиот ресор? Па можеби има простор за оптимизам. Има, ние секогаш сме биле оптимисти, секогаш сме верувале дека ќе биде вложено во науката. Реализацијата засега почнува, не можеме се уште да кажеме дека тоа е на потребното ниво, меѓутоа повторно се надеваме дека таа реализација ќе биде добра во иднина. Добро, може да се со јазикот на новинарите би кажале дека станува збор за земја која на некој начин ја заборавила науката. Се согласувам. И ако така тоа го дефинираме, може ли да се случи во Македонија? Вие работите со млади хемичари, веројатно сон на секој хемичар е еден ден да дојде до некое големо откритие. Може ли да се случи нешто такво во Македонија, во земја како што рековме која ја заборавила или ја запоставила науката? Е потешко, меѓутоа зависи многу од силната волја на истражувачите. Ние, например, во Македонија имаме наученици, тоа голем дел од нив хемичари кои што се најдоа во 2% најцитирани автори во светот. Така што има потенцијал, секогаш имало големи научни постигнувања и истражувања во областа од хемијата. Така што не е исклучена можноста за некое големо откритие. Се надевам дека тој процес би бил забрзан, би бил катализиран, доколку вложувањата бидат поголеми во науката. Меѓутоа, никако да не го заборавиме образованието. Ако нема вложување во образованието, потоа ние немаме од каде да црпиме кадри за да бидат тие во науката и да бидат носители на овие големи истражувања. И ако речеме дека треба да се врати приоритетот, фокусот кон науката, не станува збор веројатно само за пари, за поголем дел од буџетот да се насочат во образование, наука и истражување, туку станува збор за една поширока лепеза на поддршка која државата би требала да ја направи за да осигура не само да ги задржи Марио и Петар во Македонија, да им обезбеди услови тука да се усовршат, да напредуваат и да стигнат до врвни височини, туку да мотивира и повеќе млади луѓе да станат како Петар и Марио, односно да имаме повеќе олимпици со повеќе медали и не само бронза. Точно така, ако го следиме текот на развојот на државите овие што се силни економии, ќе видиме дека нивните вложувања биле најмногу во образованието, а потоа и во науката. Значи тие обезбедуваат кадар пред се, кој што понатаму ќе работи во науката, а потоа им ги даваат сите можности на располагање за тие да истражуваат. Џабе ќе биде ние ако имаме добар кадар, а не му дадеме опрема на кадарот да истражува. Така и со учениците. Ние вложуваме во нив, сега тие се на многу високо ниво, меѓутоа доаѓаме до лимитирачки степен, а тоа е опремата кај нас, што имаме и со која што располагаме. Сега, ако го надминеме тој проблем, тогаш мислам дека би имале многу поголеми шанси за успех и како држава, за развојот на економијата. Значи, побарав и мислење ваше како тоа освен со пари и со вложување во образованието ја велите? Точно така, со развој на кадарот, значи треба кадарот да го поддржиме, младите истражувачи да ги поддржиме. Тука е размена на идеи, значи учество на конгреси, семинари, сето тоа. Поддршка со литература. Еве сега имаме веќе и достапност до базата на податоци Scopus, што ние со години сме се жалеле дека не може да имате вие истражување и наука доколку немате пристап до научни публикации. Вие не знаете што се случува на таков начин во светот, што е актуелно, во која насока треба да продолжите. Значи сме имале ограничување во тој поглед. Ако државата ја тргнеме настрана, каква е врската помеѓу индустријата, економијата и хемијата во Македонија? Се подобрува затоа што секако индустријата има потреба
потреба сега конкретно кога зборуваме за хемија, има потреба од хемичари. Ние веќе години наназад соработуваме со Алкалоид, со Джонсон Мети, со Адин Куси и така натаму. Тие секогаш имаат потреба од хемичари, имаат потреба од нови идеи, имаат потреба од млади ентузијасти кои што би продолжиле да работат во тие компании. Каков интересот за студирање на хемија? Задоволителен. Што значи во новата академска година во бројка? Во бројка имаме оваа година околу 45 студенти кои што ја почна академската година, меѓу кои Петар и Марио, како што веќе кажавте. Тоа е сосема доволно за нашата држава, тоа е сосема доволно во поглед на капацитетот што го имаме на Институтот за хемија и од кадровски аспект и од аспект на лабораториите и лабораториските услови. И мислам дека тоа е доволно за потребите на Македонија. Добро, повторно уште неколку прашања за Марио и Петар, бидејќи станува збор за млади луѓе, а еве имате многу сериозна струка, хемија, имате ли време за она што го прават и другите ваши врсници на ваша возраст, бидејќи сте комплетно посветени науката, за да се освои медаља, веројатно треба и да се тренира, како што рековте. Си реков дека ќе ве прашам како се тренира за медала по хемија. Еве, кажете како се тренира за медала по хемија и како се користи слободното време. Имате ли време за уживање? И како уживате ви? Да, секако за да се постигне некој успех мора да се вложи, односно да се тренира подолг временски период. И исто како што тренираат спортистите, така тренираме и ние, односно решаваме задачи. Одиме на подготовки на Институтот за хемија, таму имаме и теоретски и практичен дел, така што целосно тренираме исто како што тоа го прават и останатите спортистите, например. Во слободно време секако дека имаме и го менаџираме времето, имаме и слободно време, знаеме да излеземе со пријатели на некоја прошетка и така. Добро, имате чувство дека во Македонија младите таленти од полето на науката се запоставени на некој начин или не се чувствуваат инфериорно? Па, зависи. Можеме да кажеме дека делумно се запоставени, но сепак, како што знаеме, секогаш сме оптимистични и се надеваме дека во иднина нема да бидат запоставени. Што е подобро оваа година од претходната? Па, например, еве годинава, за разлика од претходните години, добивме поддршка од Министерството за образование и наука за котизација и пат за учество на нови олимпијади и се надеваме дека и во иднина исто така ќе продолжи оваа поддршка од страна на Министерството. Да, се сеќавам на некои поранешни ваши гостувања кога сте апелирале од овде тоа да го направат спонзори, веројатно компании што ќе пронедат интерес за да ги покријат трошоците за вашите патувања при учество на некоја од тие меѓународни олимпијади и надпревари. Сега државата го презема тоа конечно? Државата го презема оваа година, обврската ја презема да ја покрива котизацијата и патните трошоци за само учесниците. Само еднократно или за наредните? Се надеваме дека тоа ќе биде континуирано. Веќе е влезено во Законот за средно образование дека државата ќе обезбедува таква поддршка. Она што нас малку не загрижува е она реченица што стои таму дека во зависност од моментните средства, услови со кои што располага. Повторно од расположението, нема да биде системски тоа. Па се надеваме дека тоа ќе премине некако во системско решение, меѓутоа еве имајќи ги предвид претходните искуства, не можеме да бидеме толку оптимистички настроени кон сето тоа, меѓутоа имаме надеж. Освен кога станува збор за финансиите, има ли Македонија како земја, како општество, како капацитет, визија и верба во науката, или пак не само што нема пари, туку и нема план, стратегија, визија што сака од науката да добие или што сака да постигне на ова поле, а нема ниту верба дека нешто можеме да направиме. Па најверојатно станува збор за сплет на сите овие работи. Најверојатно нема добра визија и оние кои што се задолжени за тоа да видат како науката всушност може да помогне на економијата, може би не се доволно воведени во тоа. Повторно ќе спомнам, другите држави, силните економии, акцентот го ставаат на науката и развојот на науката.
Ако го согледаме и ние тоа, дека со помош на науката и силното образование можеме да оствариме некакви успеси понатаму, односно да имаме подобра економија, подобро општество, тогаш можеби мислам дека ќе бидеме на добриот пат и ќе имаме поголем развој. Во овие сите изминати години од самостојувањето до ден денес не беше обраќано внимание на ова, па ние се уште сме држава некако во транзиција. Можеби сега ако го смениме правецот, да вложуваме повеќе во науката и образованието, ајде да видиме, можеби ќе тргне целата работа напред. Петар, дозволува ли хемијата слободно време и како го користите? Се разбира. Има ли време за спорт, да речем? Што друго ве интересира освен хемија? Па многу области, сакам и да читам книги кои што не се со хемиска содржина. Сакам да се дружам со пријателите, да излегувам, да се дружам со надпреварувачите, со олимпијците кои што сум се запознал за време на надпреварите тука во Македонија. Така. Професор, уште едно прашање за вас. Ако лабораторијата на ПМФ, на Институтот за хемија, споредиме со тие каде што сте биле на академски патувања, каква би била таа компарација, паралела? Колку сме блиску, колку далеко? Секогаш го кажувам ова кога имавме еден професор што дојде од Германија и ги вида лабораториите. Имаме една лабораторија и можеби гледачите има можност да ја видат таму каде што се подготвуваме со олимпиците. Таа е реновирана по светски стандарди за лабораторија. Таа изгледа модерно и убаво. И кога колегата од Германија помина низ другите лаборатории, посети оваа и кажа: "Ова не ми се допаѓа." Вика: "Вакви лаборатории можеме да видиме секаде во светот, ги има и кај нас во Германија." Нему впечаток му оставија нашите стари лаборатории, кои што за жал се застарени и можеби изгледаат убаво и како музејски експонати, меѓутоа не се тие вистинските лаборатории во кои што еден модерен научник треба да работи, односно нашите денешни студенти треба да работат. Значи, повторно ќе кажам, треба огромни вложувања се со цел да се направи подобрување на условите и конкретно на лабораториите. Се разликуваат многу лабораториите, еве конечно едно како резимена на вашето прашање, се разликуваат многу. Ги немаме истите услови за работа како нашите колеги од странство, меѓутоа се надеваме дека ќе се подобрат. Марио, каде се гледаш по 10 години од сега? Па по 10. Каква е твојата визија за себе? Веројатно ќе останам во областа на хемијата и претпоставувам дека ќе работам на некои истражување во областа на хемијата. Тука или во странство некаде? Па ќе видим. Можеби тука, можеби во странство. А ти, Петар? Согласувам со Марио и исто и така, се разбира 10 години многу голем временски период, може се да се смени, но за сега на истиот план сме. Повеќе во наука, помалку во пракса или можеби како дел од некоја меѓународна компанија? Па или сите опции се во... Сите опции се... Значи не сте решени за академска кариера да останете на институтот како професори едни можеби? Опција е, само не сме веќе одлучени. Добро, и за крај во една реченица, што би им порачале на младите луѓе кои можеби не гледаат, не следат сега, зошто би требало да ја дадат шанса на хемијата во ова време денес? Зошто да се занимава некој да ја одбере хемијата како свое поле за професионален напредок? Секој треба да го прави оно кое што го интересира и целосно да се вложи во истото, така што доколку некој е заинтересиран за хемијата, треба да се посвети целосно и да работи со желба за успех и секако успехот ќе биде загарантиран. Петар, твоја порака за идните хемичари, која би била? Па да го прават оно што сакат и да вложат труд во оно што го прават, да имаат некаква идеја или замисла за тоа што сакаат да го постигнат. Добро, Марио, Миха, Петар, ви благодарам многу за учеството во денешното издание, да си кажем, и посакувам многу успех понатаму. Благодариме за поканата, особено во овој период, како што кажавте и во најавата, во период кога сите сме преокупирани со политичките збиднувања и можеби тие се фокусот на интересот сега во овој период. Ви благодариме што одвоивте време и за нашите талентирани хемичари. Задоволство ни е. Почитувани, тука е крајот на ова издание на Да си кажеме. Останете на истата фреквенција и довидување утре во истиот термин.